Гест за почит, новинарот на телевизија Стар Мартин Каровски подарува кошула и сако за матурант. Во екот на матурските подготовки, кога матурантите се окупирани со својот изглед, не секој може да си го дозволи она што го сака, па токму на таквите матуранти Каровски им подава рака. Облеката што ја носиме во никој случај не е мерило за вредноста на личноста. Во тој аспект не би сакал ниту еден матурант да се чувствува помалку вреден од своите другари и другарки само заради тоа што не може од било која причина да си дозволи нова облека. Се надевам дека момчето кое што би ги носело моето сако и мојата кошула, дека ќе го направи исто тоа што јас го правам денес, еден ден кога и тоа ќе биде во можност. А нудам едно машко деетно сако, величина XL, и една бела машка кошула, истата величина. Заинтересираните матуранти може да ме побараат на социјалните мрежи, може да се обратат и во телевизија Стар. Им ветувам дека идентитетот нивен ќе остане работа меѓу нас двајцата. Она што го барам за возврат е да си поминат убаво. Гестот на Каровски е разбирлив ако се знае дека дури и просечна облека за еден матурант чини многу. Ќе потрошам најмногу 200 евра и тоа вклучува гардероба, шминка, фризура, бидејќи знаете, за нас девојчињата има повеќе трошоци. Фустанот веќе се шие, имам купено штикли и чанта. Колку точно ќе потрошам, не знам, на крајот ќе се искалкулира се и така. Па ќе потрошам околу 100, 150 евра за облекување на гардероба, сако, кошули, панталони, кондури, такви работи. Цените не се баш ниски за матурантите. Секој и не може да си го дозволи тоа. Имаме и соученици што можеби нема да може да си го дозволат тоа. Секако, Мартин може да помогне само на еден матурант кој не може да си дозволи нова облека, но нивниот број веројатно е многу поголем. Поради ова, тој повикува сите заедно да се здружиме за да помогнеме на повеќемина. Ги повикувам сите мои сограѓани кои што се во можност, доколку не се во можност да подарат, нека отстапат за матурските вечери облека за матурантите или матурантките, доколку се во можност да го направат тоа. Матурските прослави се крај на едно поглавје од животот и тие се паметат вечно. Оттука не е неважно во какво расположение секој матурант ќе биде таа вечер, а вистинска штета е некој цел живот да носи грутка на душата само затоа што не можел да си дозволи нова облека за матурската прослава.